Епидемиолозите бараат продолжување на зимскиот распуст на учениците, да се одложи започнувањето на второто полугодие за 2 недели, додека не заврши пикот на овој бран. Амбулантите се веќе оптоварени, а и детската популација е погодена во овој бран. Тоа е неопходно да се направи, а потоа ќе видиме каква ќе биде ситуацијата. Дециден епидемиологот Сашко Олумчев од Гевгелија. Последниот предлог беше да училиштата зимскиот распуст почне барем една недела порано. Меѓутоа, за сега немаме никаков одговор, да, треба да се направи тоа, да се зголеми. Значи, ако е 2 недели, треба една недела порано и една недела покасно да почне, значи да имаме зимски распуст од еден месец, во кој може да се стабилизираат тие состојби. И ако некој ни се зарази, ќе биде во домашни услови, може да се контролира и така натаму. Бидејќи реков, се за високо инфективна варијанта, ако се зарази член на семејството, многу брзо целото семејство ќе се зарази, но ќе бидат под контрола во домашни услови. А вака имате колективи, како што се училиштата, каде што не дека тие деца не знаат. И тоа сепак зборуваме за мали деца, за тинејџери, кои не можат тие да се придржуваат кон тие мерки. Според него, на терен сликата не е баш едноставна и овој бран не треба да се смета за лесна настинка. Моментот, значи тие податоци што ги имаме и нормално тоа се следи од земја во земја, не предизвикува потешки симптоми, значи не дава тешка клиничка слика. Има сосема различна симптоматологија отколку делта сојот, значи не ги дава тие тешки пневмонии и главен симптом за разлика од делта сојот и претходните соеви, нели кај што беше губење на вкус, мирис, нели некои си општи симптоми од инфективна природа, тука главниот симптом е заморот. И тоа е многу страшно. Зошто? Затоа што заморот е многу општ симптом кој некој не го не забележува или го припишува на друга причина. Така да ќе мора да внимаваме на тоа, бидејќи тој замор кој се јавува нагло, потоа преминува во еден грипозен синдром, значи со болки во зглобови, коски, болки во грб и висока температура. Меѓутоа тоа веќе е знак дека ја имаме оваа варијанта. До сега нема некои податоци дека имаме висок процент на тешки клинички слики кои завршуваат на болничко лекување, на некоја си, не знам, тешка клиничка слика која ни бара кислородна поддршка како делтата, но ќе видиме. Второто полугодие треба да почне на 20 јануари. За сега нема најави дали распустот ќе биде продолжен поради високите бројки на заразени од COVID-19. Повеќе епидемиолози го делат ставот со Олумчев, но има и доктори што сметаат дека сојот омикрон не е опасен за децата. Во меѓувреме, представници на движењето поддршка за онлайн настава од владата побараа наставниот процес во второто полугодие да почне онлайн. Деновиве се очекува Комисијата за заразни болести да донесе одлука за нови рестрикции, а се размислува и за ова прашање за продолжување на распустот за 2 недели.